Почитувани представници на медиумите, почитувани гости и почитувани граѓани кои следите во живо оваа пресконференција. Пред малку заврши свечениот чин во Брисел, на кој амбасадорите на 29 земји членки на Североатлантската алијанса заедно го подпишаа протоколот за членство на нашата земја во НАТО. Денешниот ден е еден од оние денови кои веќе се дел од модерната историја и како таков ќе биде составен дел од историските учебници. Денеска најсилните 29 земји во светот едногласно подпишаа нашата земја да биде дел од најголемиот воен сојуз НАТО. Владата им се заблагодарува на сите граѓани на нашата земја од сите етнички заедници. Македонскиот народ, албанскиот, турскиот, припадниците на бошњачкиот, српскиот народ, ромите, власите и на сите други. Ви се заблагодаруваме на мудроста и трпеливоста која трае цели 25 години. Имено, Собранието на Република Македонија, одлуката за членство во НАТО ја има донесено во сега веќе далечната 1993 година на 23 декември, или како што реков, пред цели 25 години. Почитувани граѓани, вашата мудрост и трпеливост да не ги прифатите повиците за конфликт и поделби и да изберете политики кои водат кон економски просперитет, безбедност и заедништво, денеска го донесоа првиот голем резултат. Почитувани представници на медиумите, благодарност и до вас за суштинската улога во исполнување на основните стратегиски цели на Република Македонија. Владата на Република Македонија јавно изразува благодарност и на сите поранешни политички субјекти на кои членството во НАТО им бил врвен приоритет од национален интерес во изминатите години. Би ги најавил следните чекори. Следува ратификација на пристапниот протокол за членство во НАТО во парламентот на Република Грција. Во истиот момент измените на уставните амандмани стапуваат на сила и владата на во тој момент веќе Република Северна Македонија ги започнува мерките и активностите за целосна имплементација на договорот од Преспа.